Земјоделското производство губи на квалитет дури стигне до пазарите, главно поради несоодветниот транспорт, велат земјоделците. Лошите патишта од нивите до пазарите и откупните центри, несоодветното пакување и транспорт, честопати се причина за производите да губат на тежина и квалитет. Затоа струмичките земјоделци бараат да се тампонираат главните полски патишта во општините. Најбитно е оваа улица, бидејќи ги поврзува селата Просениково и Дајбилен и, да кажам, спокојството на граѓаните ќе биде тоа што по вакви патишта лесно може да одат на работа, било со какви превозни средства и плюс по кој се произведе земјоделската култура да има добар транспорт, бидејќи при самото транспортирање на домати, пиперки, тоа доаѓа до покварување и така на светскиот пазар таква роба не би зеле. Општина Струмица аплицираше до Министерството за земјоделство и доби средства за тампонирање на повеќе локации низ Струмичкото поле. Опфативме во овој дел околу осум такви локации, две се во атарот на населеното место Дабиле, две се во атарот на населеното место Муртино, две во Просениково и Добрејци. Се разбира, вака ги посочувам овие населени места, меѓутоа тие поврзуваат и други. Тука е Муртино Сачево, да речеме, и тој е вклучен во овој проект. Струмичките земјоделци велат дека за поголема конкурентност на македонското производство мора да се скрати патот не само од сеидба до берба, туку и од берба до продажба на производите.